да не се залажуваат граѓаните. Македонија нема да добие подобра преговарачка рамка, а главен кучничар за европската иднина на државата е опозицијата, порача премиерот од Брисел. Ковачевски го впери прстот во опозицијата и изјави дека Македонија нема да добие втора меѓувладина конференција со ЕУ само поради, како што кажа, домашна антиевропска, антинато и проруска коалиција. Унија започна процес на своја внатрешна подготовка за прием на нови членки и тие својата цел ја поставија до 2030 година, исто како што ние имаме цел до 2030 година со оглед на реформите кои што треба да се донесат. Меѓутоа, секое очекување за промени во однос на преговарачката рамка, во однос на процесот, е само себе залажување и залажување на граѓаните, кое што на крај нема да има никаква корист за никого. Пред ЕУ чекалницата заедно со Македонија остана и Албанија. И покрај позитивните заклучоци за Тирана од страна на шефовите на дипломати и на ЕУ членките, грчкото вето засега останува. Еди Рама денеска од Брисел порача дека проблемот кој го посочува официјална Атина е внатрешен проблем на земјата. Смета и дека последната година релациите со Грција претрпеле необична регресија. Во однос на проблемот за моменталните разлики меѓу нас и Грција, подвлекувам дека тоа е внатрешен проблем кој треба да го решиме во Албанија и не гледам дека тоа е поврзано со Европската Унија, ниту пак во нашите односи со Грција. Ние сакаме да бидеме Европска земја на Балканот, а не Балканска држава во Европската Унија. Во последната година, односите со Грција претрпеа необична регресија. Во 2018 година, кога бевме во преговори, Грција беше проалбанија, додека 5 години подоцна сме во конфликт и во блокада од соседите. А денеска на Европскиот совет, каде главна тема е Украина, еден од ретките кој го спомна Западниот Балкан е шефот на европската дипломатија Жозеп Борел. Enlargement is the most important foreign policy. Проширувањето е најважната надворешна политика. Тоа е најсилниот капацитет за стабилност кој го имаме, не само со Украина, туку и со некои земји кандидатки од Балканот. Затоа е многу важно да се направат вистинските одлуки. Изминатите два дена во Брисел беше јасно потврдено дека Македонија ќе го продолжи европскиот пат само откако ќе ги спроведе уставните измени. ЕУ спакува и декларација за регионот од 35 точки која ТВ24 ја објави вчера. Во документот се вметнати договорите со Грција и Бугарија. Синоќа пак председателот на Европскиот совет Шарл Мишел на прашање дали гледа дека до крајот на годината пречките за Скопје и Тирана ќе бидат надминати, порача дека Унијата има волја и ќе разговара на овие теми, но не значи дека прашањата автоматски ќе бидат решени.